Вработените во весниците на МПМ, Дневник, Утрински и Вест денеска спонтано се собраа на протест пред редакциите, откако утринава добиле електронска пошта со која им се наложува да се пријават и да испратат биографија за вработување во новата фирма керка Медиа Принт ДОЛ. Синдикалните претставници упатиле два ултиматуми: состанок со менаџментот веднаш и да се пролонгира конкурсот за работа најмалку една недела. На денешното продолжение на собраниската седница, на чиј дневен ред е избор на претседател и на членови на Комисијата за избори и за именувања, пратениците на ВМРО-ДПМНЕ сами меѓусебно си реплицираа и изнесуваа процедурални забелешки, при што упатуваа барање до СДСМ да се откажат од така наречената тиранска платформа и го повторија ставот за брзи избори. Пратениците на СДСМ не се јавија за збор. 20 април е Светскиот ден на канабисот, а Кодот одговара со нумеричкиот код на марихуаната, кој се создал ад хок, а сега е влезен во поп културата и во календарот. Според Крис Конрад, управник на Окстердам Канабис музејот во Окленд, Кодот започнал помеѓу средношколците во 70-тите години, кои се собирале во 4:20 попладне за рекреативна употреба на марихуаната.